Ви благодарам, декане, за вашиот говор. Сега би сакал да го поканам професор доктор Владимир Трајковски, претседател на Македонското научно здружение за аутизам. Повелете, професор. Благодарам, колега Гаспар. Почитуван декан на Филозофскиот факултет, професор доктор Ратко Дуев, почитуван директор на Центарот за управување со кризи, господин Стојан Шангелов, драги колешки и колеги, драги студенти, драги родители, еве, на почетокот и јас да кажам неколку збора, иако потоа ќе имам, нели, и презентација во сесија 1, ми причинува голема чест и задоволство, еве, денеска во нашата матична куќа, Филозофскиот факултет во Скопје, најстарата високообразовна институција, да ви бидеме домаќини на овој завршен настан од проектот „Учам и ги надминувам своите граници“, или скратено, како што ние со партнерите го нарекувавме, ЛЕБЕЛ проект. Проект кој што е прв од ваков тип во Македонија, за кој што во последните две пандемиски години, а иако тој траеше и започна во 2021, пандемијата веќе скоро 3 години, ние успеавме да направиме некакви резултати од истиот, а тоа ќе го споделам во мојата подоцнежна презентација. Во овој официјален дел би сакал да кажам дека ние како Македонско научно здружение за аутизам сме првата асоцијација од овој вид која што се грижи за правата на лицата со аутизам, за нивната заштита, едукација, рехабилитација, а со овој проект решивме, ете, како партнери на турската асоцијација АФАД, односно турската владина организација, би рекол, која што има исклучителни резултати во полето на справување со катастрофи во Турција. Решивме да бидеме нивни партнери и мислам дека не згрешивме што нашето време го вложивме во едукација со овој проект. Се надеваме дека кога ќе ги чуете резултатите и кога ќе ги видите, ќе имате уште повеќе сознанија што сѐ како материјали сме успеале да направиме. Во овие 22 и пол години наше постоење реализиравме преку 20 претежно интернационални проекти. За жал, од државата, без разлика која влада беше на сцена, не успеавме многу да добиваме финансиски средства, главно тоа се европски финансиски средства. Успеавме да, во последните неколку години, тоа ќе го прикажам и на слајдовите, веќе имаме седум проекти кои што се завршени во последните 5 години. Макотрпно објавуваме трудови кои што се и со фактор на влијание, се разбира, учебници, брошури, памфлети, од кои што дел само памфлети успеавте сега да ги добиете на самата регистрација, кога доаѓавте наваму. Јас би сакал во овој дел официјален уште еднаш да ви посакам топло добре дојде на Филозофскиот факултет, да останете до крај. Не чека пригодна програма која што ја добивте во папките и на крајот, се разбира, ќе имаме и една коктел закуска. Така што ви посакувам пријатна работа и сега, еве, збор му давам на модераторот, магистар Гаспар, да, Фики Гаспар, иако никој не го спомена, јас да го спомнам, он денеска ја модерира програмата и ќе го регулира времето, се разбира, и да не должам многу, ќе се видиме наскоро. Благодарам за вниманието. Ви благодарам, професоре.